19 мај, Денот на младоста и спортот во Република Турција, беше мотивот двете здруженија Мустафа Кемал Ататурк и 22 Нентори да пристапат кон потпишување на меморандум за соработка, иако претходно соработката била на високо ниво. Идејата за официјализирање ја реализираа. Ќе соработуваме во повеќе области со Здружението 22 Нентори, пред се во заштитата на правата на помалите етнички заедници, во културата, уметноста, земјоделието, екологијата, хуманитарните активности, значи сѐ она што можат две во последно време прилично активни здруженија да го работат во наредниот период. Не е едноставно на битолската сцена на невладиниот сектор да се опстојува самостојно без проблеми. Здружувањето се чини една од можностите за поголема реализација. Апсолутно дека кога се работи со две етнички заедници, сметам дека еуфоријата за работа е многу поголема и полесно може да се стигне до поголем проект, а исто така може и полесно да се претставиме пред големите организации кои што нудат големи грантови. Да се настапува сам во едно општество или во еден град како што е Битола, мислам дека и не е многу лесно, затоа што мислам дека здруженијата треба да соработуваат едни со други. Ваквата активност на овие две здруженија има за цел да ги поттикне и останатите здруженија на здружување со цел побрзо и поефикасно достигнување на целите.